На YouTube се појавија снимки на кои се слуша како глас кој наликува на познатиот бизнисмен, кој е сведок во рекет, но и обвинет во случај на СЈ, како бара контакт со Вице, братот на премиерот Заев, и се заканува, ако не се заврши работата, дека ќе крва раците. Пуштени се 5 куси аудио снимки кои траат по неколку секунди. Не се знае кој е соговорникот, ниту кој ги снимал разговорите. Утре се видиме, се разбираме со Вице. Ќе крварат и они и ние. Никој не знаеме кој што има од тоа време, така? Реално не знаеме. Јас што имам? Значи, сакам да ги душам заедно. Значи, јас, ја видо сега ќе бео запор. Са нема се десен. Треба да претендирам премиер да станам јас, за да добивам тоа. Не ме интересира. Мир. Ајде, си течи работа. Не ме интересира. Остете ме, не барам ништо, не барате ништо. Гласот продолжува и во другото аудио, каде вели дека нема да дозволи да му го газат достоинството и дека расчистил со Сашо Мијалков. Според она што се слуша од материјалот, тој се заканува дека доколку не дојде до договор, ќе бомбардира со материјали од Бугарија, но во разговорот се открива и блискоста и координираноста со опозицијата. Од разговорите се слуша дека тој сакал да направи пазари со опозицијата, зашто според него ВМРО-ДПМН е кај да е ке дошле на власт. И ќе пуштам као Ким Јонг. Тагао! Па-бао! Па те бајте се нуме до Македонија, па ќе ја чекате чорна пак. Па-бао! Па-бао! Уќе да ти да се... Не да знаеш. И ќе да е Мицковски. И шо правиме после? Шо правиме после? Треба крв до колена? Не се научиле дека 30 години само најпаметни би Лјупчо и Бранко испадна, им се смеје, после да се договориме. Така беше? Обвинителката Вилма Русковска, која го води случајот рекет, вели дека овие материјали не биле дел од доказниот материјал што им бил доставен на хард дискови, но дека ќе ги истражат и разговорите и кој ги објави. Бизнисменот Орце Камчев го видовме и го слушнавме и снимките што летоска ги пушти италијанскиот весник Ла Верита. Камчев кажа дека снимките ги направил сам, но не знае како тие завршиле во јавноста. Вчера во судница за случајот рекет, тој рече дека е жртва кој се бори за правда во земјата.